одржавме првиот бизнис форум во Валандово, тоа беше на моја иницијатива, каде што беа поканети сите компании од општина Валандово кои што вработуваат над 10 лица. Наредниот период ќе направиме иста таква средба и со микропретпријатијата и помалите инокосни компании и претприемачи. Целта е тоа да прерасне во традиција. Се договоривме на секои 3 месеци да одржуваме форум, кој што треба да ни помогне валандовските компании меѓу себе пред се подобро да се вмрежат и да соработуваат, а исто така локалната самоуправа и бизнис секторот заедно да ги остваруваат своите стратешки заложби кои што се поврзани со развојот на локалната економија и стопанство. Побарале нови локации за инвестиции, отварање на нови индустриски зони, конкретно што основно на вмрежување? Вчера генерално дискутиравме за најосновните проблеми со кои што се соочува валандовскиот бизнис сектор. Пред се тоа се прашања поврзани со инфраструктурата. Дискутиравме за прашањето кое што е поврзано со јавниот локален превоз, кој што беше и мое ветување во кампањата и кој што наредниот период веќе работиме да го види светлото на денот, кој што ќе ги олесни многу и нивното функционирање, значи функционирањето на компаниите. Така да зачнавме многу теми, веќе наредниот пат ќе ги и конкретизираме и ќе ги правиме тематски форумите, бидејќи како што ви реков, ова беше прв форум и се случи уште можеби и најголемата символика, што додека се одржуваше форумот, беше обзнанено дека е раскинат и договорот за Казандол, така да мислам дека во еден нов и вистински правец ќе се движи валандовската заедница и бизнис секторот во соработка со локалната самоуправа.